Повлекувањето од производство на CLS не е изненадување, но секако е тажна вест. Од Мерцедес ваквиот потег го оправдуваат со стратешкото планирање на портфолиото на производи кое се концентрира на рационализација и електрични модели. CLS е представен на саемот за автомобили во Женева во 2004 година како поелегантна и поспортска интерпретација на Е-класа и веднаш беше прифатен благодарение на својот револуционерен стил, авангарден дизајн во кабината и две индивидуални задни седишта. На 31 август оваа година CLS заминува од сцената и со тоа не запира реструктурањето на моделската понуда од Штутгарт. Следни на листата за одстрел се купеата и кабриолетите од C и Е класата, кои ќе бидат заменети со целосно новиот CLE, додека купеата GLC и GLE се очекува да живеат само уште една генерација.